Те толкова е град без книжарници за книги и за да дојдат до посакуваната литература, љубителите на пишаниот збор, студентите и учениците мора да нарачуваат книги од пријатели во Скопје или странство. По некој наслов се нуди на продажба во неколкуте продавници за училишен прибор, каде изборот на книги е многу ограничен. Собствениците велат дека книги се продаваат ретко и дека мора да нудат и други работи за да обстојат како фирми. Меѓу причините за намалениот интерес за читање книги е масовното користење на интернетот. Наместо брзото добивање информации преку интернет, читањето треба да ја има главната едукативна улога. И да сака некој да чита во тетово, тешко се доаѓа до книга на македонски јазик. Книги не се продаваат, иако Тетово има два универзитета и многу училишта. На умот му се потребни книги, како што на мечот му е потребно точило за да ја зачува својата острина, вели американскиот писател Джордж Мартин во еден од неговите цитати посветени на важноста на книгите. Поради отсутството на политики кои ќе ја насочуваат младината кон читање и слабиот интерес за отварање книжарници, се чини дека тетовчани, за да ги наострат своите умови, ќе мора и во иднина да патуваат или да се снаоѓаат со нарачки, доколку сакаат да купат добра книга за себе или за некој близок. За само прашај од Тетово, Александар Самарџиев.